прво место и има, да напомниме, има преоднички пехар, така да идната година, кој ќе биде првак, го добива преодничкиот пехар, а за оваа година ќе биде домаќин, кој го освои првото место, е, без да читам, сигурно, али ќе прочитам, Македонското младинско друштво „Никола". Драги гости, драги посетители, драга комисио, навистина свршивте тешка работа и навистина се изборивте да ја направите оваа работа онака како што си велиме, како што треба и точно. Следно на претседателот од Никола Карев да дојде хореографот Томе Велјановски. Томе Велјановски моментално работи со повеќе друштва од Викторија, со Скале Попов и Млади Македонци. Да дојде Томе Велјановски да го прими пехарот од трето место и преодничкиот пехар. Преодничкиот пехар го прима претседателот, кој е исто и играорец, а едно десетина години, ако не се лажам, е член на Македонското младинско друштво „Никола Карев" и активен играорец, член на управа едно 6-7 години. Добро вечер, драги Македонки и Македонци, драги присутни, почитувани и ценети гости, играорки и играорци. Јас не можам да ја искажам на мојата радост за оваа вечер. Би сакал да му се заблагодарам на сите присутни, на играорците и играорците од Друштвото „Никола Карев", специјално на нашиот хореограф Томе Велјановски, на комисијата и на сите останатите. Ова е доказ да Македонското младинско друштво „Никола Карев" нема џабе, како да речам, во групата играорци кои се по 10 години играат во првата група. Моментално имаме пет-шест играорци и играорки по 10 години што играат, еден сум јас од нив, Владе Оџовски и многу други. Пред два месеци освоивме прва награда на мултикултурен фестивал. Вечерава освоивме, како што знаете, прва награда на македонскиот фестивал. Се надевам дека ќе имаме секогаш успеси. Досега сме гостувале на шест натпревари, пет пати досега сме биле први, само еднаш бевме втори, и тоа на радио, на телевизијата, на каналот 9. Благодарам. А сега, драги гости, да го повикаме претседателот на второ пласираното друштво, другарот Ицо Митревски, претседател на Јане Сандански. Драги гости, Македонци и Македонки, навистина секој Македонец што е присутен ова вечер, написано му е на срцето Илинден и нека ни биде среќен Илинден на сите и да бидеме повесели в година и се надеваме да го постигнеме успехот да бидеме први, втори и трети. Навистина сакам да речам дека комисијата имаше многу тешка задача, очите на секој гледаат, али за овој пат, како што се беше известено, Никола Карев е прв, нека бидат среќни, али Јане Сандански, нека ни е јасно на сите дека ќе бидеме секогаш први, како што имаме народ и успех и све. Добра среќа, благодарам на сите и да живееме сите заеднички. Благодарам. А сега претседателот на третото пласирано друштво, тоа е Владо Боселски, јас, драги гости, ви пожелувам сѐ најубаво и желба е моја да овој фестивал остане традиционален и да се редат успеси, а другите друштва да служат за пример и покажат поголеми успеси. Уште еднаш сакам да ви напоменам, ако имате желба да го видите квалитетот на првото и третото друштво, во сабота во Алтона Норт Хај Скул Никола Карев и Славе Попов прават заеднички концерт по повод празникот Илинден. Повелете, ќе се видите уште еднаш таму, а сега претседателот на ТОМАТ да изрази своја благодарност. Благодарам многу на сите македонски девојчиња и момчиња кои оваа вечер се потрудија да не однесат далеку, далеку од Австралија во нашата родна Македонија. Ова не смее да биде последен пат што организираме вакво нешто, бидејќи младите се жедни да го покажат своето, да ги покажат корењата од кај што доаѓаат во оваа мултикултурна земја, а со тоа да направат еден штит со кој ќе се брани нашето македонското постоење, нашата македонска самобитност. Би сакал да ве замолам да не заборавите, во недела на 31 јули ќе се положи венец од име на македонската заедница на Викторија, во која ќе присуствуваат сите македонски организации, црковни општини, спортски клубови, играорни и младински друштва, сите Македонци. Во 1 сатот ќе се прибериме на Сити Сквер, на плоштадот во градот, а оттука со мирен марш во 2:30 сатот ќе продолжиме кон споменикот на непознатиот јунак. Ќе положиме венци во чест на нашите паднати борци во двата Илиндени и на борците на Австралија кои паднале во војните за слобода. Не е пожелно никак никој да носи пароли или слики. Пожелно е да бидат облечени сите во народни носии и да носат цвеќе, да ги закитиме тамо споменикот и сите места околу него. Ви благодарам многу. Секогаш, за да има победници, мора да има победени. Тие што се победени оваа година, нека бидат идната година победници. Благодарам многу. И уште еднаш, добро спиење на сите и видување на другите настани. Благодарам.